1 декември 2017 година. Климатолошки, метеоролошки, зимата дојде. За дваесетина дена и календарски. Секаде сина боја. Значи, насекаде на јужниот дел од Балканот, како и над Македонија, врнежи од дожд. Многу дожд, многу врнежи во Албанија, близу 180 литри на метар квадратен. И во Грција има многу дожд, а секако и над Република Македонија. До сега има наврнато некаде околу 50 литри на метар квадратен, а се очекуваат во текот на денот денес, петок, петок кон сабота, да има нови врнежи, повеќе во западните и источните делови од Република Македонија, како и југозападниот дел од Република Македонија. Ќе има и на другите места. Врнежите ќе достигнат некаде и близу 100 литри на метар квадратен. Ќе има и локални грмотевици, а на повисоките места ќе има снежни врнежи. Такво ќе биде времето над Република Македонија до сабота. Во недела ќе има локални врнежи, меѓутоа ќе бидат многу послаби. А во понеделник се очекува стабилизирање на времето, но со пад на температурите. Подетално во наредните метео објави. Толку од Метео Велес.